И здраво на сите и добре додавте назад на мојот YouTube канал. На самиот почеток имам едно трик прашање за вас кое вели: кога ја имаш, сакаш да ја споделиш. Откако ќе ја споделиш, веќе ја немаш. Што е тоа? Тајна. Благодарение на оваа прашање, јас одлучив денеска да снимам видео поврзано со вашите тајни. Односно, ќе реагирам на вашите тајни кои вие ми ги пишувавте во боксот кој ви го поставив на моето Инста стори. Доколку не ме следите на Инстаграм, не ми преостанува ништо друго сем да ве потсетам да го направите тоа веднаш, за во иднина да имате можност да учествувате во некои вакви видеа. На самото стори каде што го објавив овој бокс, односно каде што ви напишав да ми ги пишувате вашите тајни, ви ветив дека видеото ќе биде апсолутно анонимно. Така што нема потреба се грижите, нема да ги читам вашите имиња, вашите никови, ќе ги читам исклучиво вашите тајни и ќе реагирам на нив. Предпоставувам дека според она што имав можност да го видам, вашите тајни со себе носат и некаков проблем, па ќе се потрудам и да ви дадам некаков совет. Пред да започнам, ставете лайк, претплатете се на мојот YouTube канал и уживајте. Ја лажев мама дека сум напишала домашно. Сега претпоставувам дека си на распуст и дека немаш обврски поврзани со училиштето. Меѓутоа во иднина, кога нема да напишеш домашно, немој да ја лажеш мајка ти, професорката, учителката, како и да е, затоа што во овој случај се лажеш себе си. Нема да постигнеш ништо ако не кажеш на мајка ти, затоа што ти и само ти ќе ги сносиш последиците доколку заминеш на училиште без напишана домашна. Следната тајна вели: дедо ми сакаше да ме убие со секира. Јас искрено се надевам дека ова не е точно, но доколку ова е вистина, јас ти препорачувам да го пријавиш дедо ти. Првенствено кажи им на твоите дома дека дедо ти сакал да те убие со секира, а подоцна или ти или некој од твоите родители нека го пријави. Без разлика на тоа што ти е дедо, очигледно има некако сериозен проблем. Следната тајна вели: воопшто не ме интересираат женски, а не сум геј. Не сум доволно паметен за да ти дадам соодветен совет. На крајот можеби ќе се испостави дека сепак си геј, меѓутоа можеби ова е само една фаза, не знам колку години имаш, но ако сега влегуваш или излегуваш од пубертет, немаш потреба од присност со друга личност, дали тоа е машко или женско, не е битно. Не мислам дека ова е сериозен проблем, но доколку потрае извесен временски период, побарај помош од стручно лице, поразговарај со некој твој близок, татко, мајка, сестра, брат, не знам, и можеби ќе ти помогне. Океј, следната тајна не е најсоодветна за на YouTube, меѓутоа можеби со тоа што ќе ја прочитам оваа тајна, ќе му олеснам на уште некој кој има идентичен проблем. Имам 18 години, а се уште ми е под 10 сантиметри. Ние сите се раѓаме со различна физиономија, ако можам така да се изразам, како што има луѓе со големи уши, помали уши, крив нос, прав нос, убави заби, криви заби, големи усни, ниски, дебели. Така предпоставувам дека и секој од нас има поинаков полов орган, ако можам така да се изразам. А можам. Така што нема потреба да се загрижуваш. Жените најчесто велат не е битна големината, битна е техниката, така што не дозволувај да имаш комплекси поради тоа што имаш 18 години и полов орган од 10 см. Следната тајна вели: еднаш ми падна телефонот во шолја и бркнав со гола рака, моите се уште не знаат и звучникот му е расипан. Верувам дека на твоите нема да им е сеедно кога би знаеле дека твојот можеби нов телефон не работи. Меѓутоа, со тоа што ова го криеш од нив, нема да си помогнеш на себе, ниту јас можам да ти помогнам. Така што кажи им на твоите, тие сигурно ќе ти помогнат со тоа што ќе го однесат да ти го поправат. Или ќе ти купат нов, не знам. Следната тајна вели: мојот дечко е дилер, но и покрај тоа не можам да го оставам, затоа што премногу го сакам. Плиз анонимно. Со оглед на тоа дека во Македонија не постои легална дрога и дилер
ne može da работи легално, ти си по некаков автоматизам во проблем. Со тоа што јас секогаш се водам по тоа дека ние не треба да менуваме никого за да биде идеален за нас. Јас бирам со кого ќе бидам уврска и јас бирам со кого ќе се дружам. Доколку јас не сакам да имам пријател дилер, јас нема да се дружам со него. А откако ќе се здружам со него, таков каков што е, немам право да барам од него да биде нешто што јас сакам да биде, а не нешто што всушност е. Така што имаш две опции. Или да го прифатиш таков каков што е, или да собереш сили и да му раскинеш. Доколку тоа ти пречи, доколку мислиш дека ќе сносиш некакви последици благодарение на неговата професија. Не знам колку е пристојно, но најдов видео на порно страница од моите родители. Плиз, анонимно. Жал ми е за тебе. Мислам, не е смешно, доколку ова е вистина, затоа што претпоставам дека некој од вас напишал некаква глупост само за неговата тајна да се најде во моето видео, но сигурен сум дека постојат и луѓе кои се соочуваат со овие проблеми, па токму од таа причина и го снимам ова видео. Јас на ова единствено што можам да ти кажам и на тебе и на сите останати кои ме гледате, внимавајте што работите во младоста, и не само во младоста, него генерално внимавајте што работите, затоа што утре, здравје Боже, и вие ќе имате деца и сигурен сум дека не би сакале истите тие деца на некои порно сајтови да најдат ваше видео. Следната тајна вели, имав секс на 9 години. Damn, girl. Искрено се надевам дека ова е една од тајните кои се напишани само за да се најдат во оваа видео. Доколку ова е вистина, јас се надевам дека психички си добро, затоа што дете на 9 години никако не може да биде спремно за нешто такво. Топло ви препорачувам да се воздржите барем до 15 години, кога малку од малку ќе бидете зрели и ќе ве фати тој пубертет и ќе знаете зошто, со кого и што прави. Следната тајна вели, омажена сум, но постојано го дзиркам профилот на бившиот. Океј, ова претпоставам дека генерално го прават сите во денешно време. Порано, кога не постоеле овие социјални мрежи, луѓево немале вакви проблеми, но денеска кога се ни е сервирано вака, многу нормално е да налеташ на профил на бивши, бивша, небитно и да погледнеш што се случува со нејзиниот или неговиот живот, така што не можам да те осудам, затоа што убеден сум дека ова го прават сите. Претпоставувам дека и твојот маж го прави исто тоа, но ете не ме следи за да ми ја напише неговата тајна. Следната тајна вели, понекогаш ме привлекуваат и мажи, но сакам и жени. Мислам дека сум би популација. Океј, во тоа нема ништо страшно, затоа и постои тој термин би. Јас искрено не верувам во таа бипопулација, затоа што мислам дека луѓето се или геј или стрейт, меѓутоа океј, тоа е некое мое мислење, само ти треба време да се пронајдеш себе си, така што топло ти препорачувам да пробаш и со машко и со женско, која веќе си свесен за тоа дека ти се допаѓаат и овие и оние, па да видиш кој си ти. И последната тајна за денеска вели, сите ме навредуваат, што се однесува до тој вербален булинг, кој најчесто се случува во училиштата, каде што најмалку генерално треба да се случува. Се надевам искрено дека си доволно стабилна, да ги прифатиш тие грди зборови на еден вистински начин и да не дозволиш да се стекнеш со фрустрации и комплекси благодарение на тие зборови кои ти ги упатуваат исклучиво несретни луѓе. Верувај ми дека тоа се луѓе кои не консумираат љубов од родителите, луѓе на кои никој не им обрнува внимание и затоа го прават тоа. Јас кога ќе се навратам 15 години наназад, тек сега сваќам зошто тие луѓе ме навредувале. Кога ќе ги сретнам денеска, гледам што се и кои се и јасно ми е. Тие луѓе ниту се остварени, ниту имаат некаква цел у животот. Тоа се луѓе у буквална смисла на збор пиши пропало. Луѓето кои поминуваат низ булинг за време на тој училишен период, основно, средно, па дури и факултет, на крајот си и најуспешните луѓе во светот. Така што претпоставувам дека луѓето препознаваат во тебе нешто вредно и пробуваат да газат по тоа затоа што тие не го чувствуваат тоа во себе. И овде некаде ќе го завршам денешното видео. Доколку сакате втор дел од оваа видео, обавезно оставете лайк и напишете ми го тоа во коментар. Сега ви посакувам убав остаток од денот, а ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!